Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi sjen pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruja i tvoje sohranjaja krestom tvojim žiteljstvom. Dobro večer i za mnogo godini denešnji od praznik Krstovden, golem značen praznik za pravoslavnite hristijani, kada daste vo svetok, imajući fakt deka ovoj simbol, ovoj znak go obstojuva pravoslavijeto, hristijanstvoto kada i daje vo svetot. I jas, kako pravoslavni hristijanin, vo imeto moje, vo imeto na televizijata, vi posakvam dobro zdravije i uspjeh vo životot. Počitovani, morame da bidem iskreni. Јас ги почитувам сите вероисповеди, вклучувајќи и нашата. Без верувањето, моја лична оценка е, навистина сме слаби, сме малци празни, не да речам празни, немочни. Но ова е од причина што само вербата во она што ни значи обединување, а и самиот крст представуваме самите ние. Верам дека и тие што не веруваат, и јас ги почитувам, да се плашиме од тие кои не веруваат ниту во религија, ниту во нешто што значи верба кон силата. Тоа е тоа. Уште еднашка ми беше чест и задоволство, што ве поздрави за тоа. Уште еден мал джингл ќе замолам мојата почитувана режија, таму Ивана и Огнен, и се враќам у студиото, официално ја почна мисијата. Да, збориме за мирот, спокојството, но од друга страна ќе збориме и за немирот, војните кои се навистина страшни. Војните кои одзимаат животи, уништуваат нации, го пореметуваат светскиот поредок. Значи, тоа е што реков таа паралела, таа опозит. Кешки да биме смирени, единствени, нема да има војни. Дали фитилјот на регионална војна на Блискиот Исток е веќе запален? Тој е работниот наслов во рамките на серијалот кој го дефинира за и околу председателските избори што треба да се случат во Америка на 5 ноември. Мои почитувани соговорници, кои веќе ги видовте на најавата на моите социјални мрежи, се еминентни аналитичари кои навистина ќе остават без див. Во студиото со мене е Сем Вакнин, геополитички аналитичар и колумнист. Добро вечер и добро дојде. Добро вечер. Фала. Thank you for having me. Да бидам искрен да го поздравиме. Жан Станојевски, што да речам, без него емисијата е празна, дефинитивно. Жан, ти благодарам и добро вечер и тебе. Добро вечер, благодарам и јас. И од другата страна, значи преку Viber, конекција го имам еден од многу авторитетните и многу познатите геополитички аналитичари и медиумски консултанти, Центар за стратешки анализи од Белград, господинот Дарко Обрадович. Добро вечер, Дарко. Добро вечер до сите. Благодарам што јас се почитувани че замолам на разбирање, ќе си ја водам емисијата на македонски јазик, а моите почитувани гости ќе зборат на англиски, секако со помош на преведувачот на Жан Станојевски. Еве, насловот за двајцата, нека биде и почетно прашање, дали фитилјот на регионална војна на Блискиот Исток е веќе запален? Дарко, ќе му дадеме предност на СЕМ, може? Може на СЕМ да му поставиме, поверете. Благодарам што сум со тебе и добро вечер до сите во оваа емисија. Не сметам дека конфликтот на Блискиот Исток ќе стане регионална војна. Тоа е поради едноставна причина што Иран не сака регионална војна. Иран е фокусиран на постигнување и на изготвување на нуклеарно оружје. Иран е слаб економски, многу страда и многу ниски цени го продава својата нафта на Кина и неговите рафинерии во Иран, рафинериите многу лесно може да бидат погодени од израелските
војни и воздухопловни сили, така да Иран е ранлив. Без Иран во играта нема да има регионален конфликт, затоа што Иран е октоподот. Октоподот кој што ги контролира сите краци, има краци во Либан, во Сирија, тоа е Хизбола, има краци во на Газа. Не е баш како крак, но ете соработници свои има, тоа е Хамас. Има стапки свои во Јемен, со Хутите и така натаму. Ако Иран реши да не влегува во регионална војна, нема да има регионална војна. Израел е соочен со двојна дилема. Израел мора да својата својот став да го... Никој не се плаши од Израел повеќе, тоа е многу лошо. Еменитите не се плашат од Израел, Хизбола не се плаши од Израел, Хамас не се плаши од Израел, Иран не се плаши од Израел. Во април, Иран го бомбардираше Израел со 300 проектили и дронови. Никој не се плаши од Израел. Ако Израел не изгуби својата доминација, ќе изгуби својата екзистенција. Израел мора да се врати како прва цел, значи на сената, и втора цел да ги врати внатрешно раселените лица кои што од северниот дел од Израел и од јужниот дел од Израел, тие се придвижија во средината, во гето. Израел денес е гето, гето во центарот, од Тел Авив до Јерусалим. Никој нема на северот, никој нема на југот. Празни се тие региони. Израел мора да ги врати цивилите во овие две локации, затоа што овие две локации се еден вид бафер зона кој што го заштитуваат Тел Авив и Израел и Јерусалим и така натаму. Така да овие се двата војни цели. Израел и до некоја мерка го оштети Хамас и сега е безбедно за израелските граѓани да се вратат во на југот. 2 до 3 години ќе му треба на Хамас да се поврати. Сега Израел започна напади врз Хезбола и сака да ја бутне, да го избутка Хезбола зад реката Литани, така да има, да не можат противтековските ракети да стигнат до Израел. Тоа е 17.01 резолуцијата на Обединетите нации. И јас овде бев пред неколку месеци и седевме и ви кажав, кога ќе заврши со Газа, Израел ќе почне со Либан. Тоа не е... Ајде, опрашаме Дарко. Што мислите вие, Дарко, на ово прашање исто? Ако ме прашате, јас морам да се сложам со нашиот гостин, затоа што е јасно дека терористичките напади од 7 октомври не доведоа до регионален конфликт. И тука има повеќе причини. Првата причина зашто немаме регионална војна е дека не успеат со главните цели во последните години да ги исполнат. Ајде да видиме. Во последните 40-те на години Иран не успеа да ја извезе шија револуцијата во Блискиот Исток. Во последните 40 години Иран не успеа, повеќе од 300 милиарди долари потроши во терористичките организации во своите и успесите се нула. И трета работа е што иранците се една од водечките земји што се однесува до енергетските потенцијали, но Иран е многу слаб во тој аспект и не може својата регионално влијание и моќ да ги проектира во контекст на ресурсите кои што ги има. Тоа значи дека, од друга страна, Ајатолах од Хамнеј е скоро пред смрт и сметам дека иранците се подготвуваат за смртта на Ајатолахот и за тоа како ќе ги стабилизираат своето општество поради тоа. Тоа е причината зашто сметам дека напад од Хамас е оркестриран од Вопско, од Москва. Москва има јасен интерес да ги шири и влијанието да го спречува на Европската унија на членовите држави. Многу јасно е дека членовите на Хамас се исто така поддржани од Путин, што е јасна индикација дека Русија дипломатски, економски и воено ги поддржува Хамас. Така да тоа значи дека
Нападот од 7. октомври има многу јасна геополитичка мотивација. Не сум сигурен дека оваа мотивација е во согласност целосно со оно што Иран го има како цел. Но мора да бидеме свесни дека Израел е главната точка на економскиот коридор од Индија, преко Оман, преко Саудиска Арабија, кон Јордан и пристаништето Хајфа, што значи дека сите овие кои што ја поддржуваат ова дестабилизација на Блискиот Исток имаат многу јасен интерес да спречат овој економски коридор да функционира. И тоа е независен коридор на Кина, тоа нема да има, Кина нема да има монополна трговијата тука и многу е јасно дека геополитичките интереси стојат зад ова. Ако говориме за Хезболах, многу е јасно дека се тие полуавтономни, тие не се во согласност со политиката на Иран, но Иран е најголемиот нивни сојузник и Хезболах има најголеми ракети, најголем арсенал ракети на Блискиот Исток. Ако говориме за туристичките организации, од друга страна, Хезболах е целосно пенетриран од разузнавачките служби на Израел и сигурен сум дека Израел веќе 3D модели на сите инфраструктурни објекти на терен, но исто така и под површината на земјата, што би значило дека Израел многу точно знае каде ќе нападне, ако нападне воздушно, и Израел нема да калкулира за тоа дали ќе има корист од нив да влезат со воени трупи во Либан, затоа што бариерите кои што Израел ќе се стресне се утврдени прилично преку тунели и по фијаското на Русија во Украина, и тие таму кријат и не можат тенковите и оклопните возила да влезат во модерно војување на тие територии таму каде што либанците, односно каде што Хезболах лоцира. Така да контролата на од Техеран ќе биде во ситуација да Хезболах биде во состава да се повлече ако е необходно, и иницијативата ќе оди во правец на развој откако ќе завршат изборите во САД. Сега е време на Израел да делува, така, затоа што по изборите мислам дека... Се извинам, токму ми дадовте за право да постам под прашање за двајцата. Еве, не очекуват околу 40 дена, отприлика, проксимативно, председателските избори во Америка. Не гледам некои конкретни чекори и од едниот и од другиот во врска со ова ситуација, овие конфликт. Сем, па... Игор, Дарко, може. Прашањето е, зошто тактизира, дали тактизира двајца председателски кандидати во однос на ова прашање? Прво, сметам дека претеруваме важноста на Блискиот Исток како прашање во американските избори. Не е толку важно. Прашање. Секако, сите медиуми во Израел, медиумите во други земји, тие претеруваат. Но, американските президентски кандидати, обајцата, се фокусирани прво на емиграцијата, второ на економијата и број 9 на Газа, ако воопшто. Така да не е тоа клучно прашање во американските избори. Америка и САД е држава која што има свој национален државен интерес и нивниот државен интерес не зависи од тоа кој ќе биде председател. Америка е голем брод и да го свртиш курсот на бродот ќе треба многу председатели да поминат. Кој да е председател во Белата куќа, интересот на Соединетите држави е да креира регионална коалиција што ќе вклучи Саудиска Арабија, Јордан, Египет, Израел, Обединетите Емирати, Бахрејн, Катар до одредена мера, да креира регионална коалиција која што ќе биде економска и геополитички и воена регионална коалиција што директно ќе биде управувана и ќе го спречи Иран да го шири експанзијата на шиитите. Ова регионална коалиција ќе користи средства кои што се лоцирани во Израел, како што се, например, нафтените цевководи, Израел на големиот снабдувач на нафта на Египет. Египет зависи од Израел целосно за својата
нафта и енергија. Десалинизација на водата, Јордан зависи од десалинизацијата на водата. Израел има спогодба со Либан за офшор дупчења, договор кој што американците пред две години успеа да го истуркаат. Саудиска Арабија и државите од заливот имаат конкретен, јасен интерес со Израел за размена на разузнавачки податоци и така натаму. И важно да се разбере дека Иран е заедничкиот непријател на најголем дел од арапскиот свет, особено суни арапите. Значи тоа е заеднички непријател на Израел, на САД. Тоа е непријател на сите. Така да, кој да е председател, наредниот председател на САД ќе се обиде да постигне на некој начин договор или спогодба за примирје и на југот и на северот, следејќи ги стратешките сојузи кои што се управувани против Иран и преку импликација се насочени кон Русија и Кина, затоа што Русија, Кина и Иран и до некаде Северна Кореја, тие станаа ОСКА. И БРИКС, тоа е БРИКС исто така е вид контра тежа на Западот, значи тоа е војна помеѓу Западот и Остатокот. И во оваа војна Израел дефинитивно е еден вид филијала на Западот. И Израел е клучен. Америка никогаш нема да го жртвува Израел. Но Хезбола и Хамас, со сите ракети во светот, со сите тунели, што ги имаат, тоа се мали играчи, ситни играчи. Тие може да прават големи неволји, тие може да го уништат драматично Израел. Тие може да ги прошират своите активности, онаму каде што Хазбила го направи во Сирија во соработка со Русија. Но тие не се клучни играчи. И прашање, овие прашања ќе завршат за година две или ќе бидат заборавени. Газа ќе биде заборавена, Хамас, Хизбола ќе биде заборавен. Ова не е првата војна со Хамас. Ова е петтата војна со Хамас. Не, прва војна со Хезбола, четврта војна со Хезбола. И ќе има уште 10 други војни од понатаму. Клучната поента тука е да се неутрализира Иран. Иран е заканата. Ако за една година Иран изгради нуклеарна бомба, ќе биде како Северна Кореја на Блискиот Исток. Ќе биде енормно опасен. Така да Русија сега врши размени на нуклеарна технологија против, а добива ракети од Иран. Иран дава и на Русија ракети за борба против Украина и значи на погрешното место ние сме го наточили. Дарко, да ви сакале ви да додадете нешто во врска со коментарот на СЕМ. И сакам повеќе прашања, че ви поставно да видиме со времето, да имаме што повеќе време за прашања. Повели. Ќе видам кратко. Во врска со ситуацијата дека Иран започна да биде вклучена во нуклеарен тероризам поради пролиферација на нуклеарно оружје од овие опасни режими и проширување на технолошките капацитети, јасен знак дека ќе има нуклеарен тероризам, каде што Русија се обидува да го користи Иран како еден вид противтежа согласно тактиките од така наречената Хаманската конференција, каде што Советскиот сојуз користеше стратегии за во присуство на САД во целиот свет да ги ослабат Соединетите држави. Значи тоа се однесува од оно што ние го знаеме секогаш во историјата, овие нешта не успевале, затоа што причината за тоа е технолошката напредок, причината се доверба помеѓу партнерите Кина, Русија, Иран, сите се на некој начин оска тие. Но ако поставите вистинското прашање, кои се обврските помеѓу нив, кои се договорите, спогодбите што ги имате меѓу себе, тие се партнери без субстанца и БРИКС не е ништо друго, туку вид меѓународна диктатура и ништо друго, затоа што нема вистинска субстанца, нема посветеност целосна за некаков напредок во соработката тие
Е, сака да бидат против баланс, против тежа на западот, но не можат да постигнат многу, бидејќи се уште во Блискиот Исток имате, гледате на мапата, јасно како јунетите држави ги продолжуваат своите економски влијанија и политички партнерства помеѓу ривалите. И тоа е тоа што ги обединува сите против Иран. Значи, чист интерес и на војно присуство на САД таму и тука има сите користи од тоа. Двајцата ве прашал дека се одзвал и првиот човек на Светата столица во Ватикан, кој побара да се интервенира и да се направи конкретно нешто да дојде до смирување. Што, како дефинирате пораката на папата во врска? Прв пат да го слушам ова како став. Јосиф Сталин, познатиот интелектуалец, има еднаш казано колку дивизии има попот. Неговите советници му рекоа, папата го кажува ова, го вели ова и така настане. А колку воени дивизии тој има? Колку има војници тој? Папата, верски говорејќи, папата, дури и организацијата како Обединетите нации веќе, се само форуми за разговори, тие немаат никакво влијание, губење време да се дискутира, нивните пораки да се слушаат, затоа што никој ништо не ги поддржува, нема економска моќ, нема воена моќ зад нив, моралот е релативен и се може да се дебатира. Така да не е тоа еден вид валута што може да се користи, да се ефектуира политичко влијание. Така ќе ми дозволи што му ште едно прашање поставам на СЕМ, а тоа е, СЕМ сакам вака, искрено, ние со години се знаеме, со години реализираме мисија, ти си мој соговорник, речи си 15 години во континуитет. Нешто сакам да слушам ексклузивно, ултра ексклузивно, ти секојаш кој ми доаѓаш, ќе рече, цове, можев нешто уште да кажам. Еве, ти давам предизвик. Што е тоа што можеш да го завлет, да го скренеш вниманието на гледачите и Дарко би го слушал би коментира? Мислам дека најголемата грижа на Израел сега се иранското нуклеарно наоружување. Видите, Иран е на пат да направи пресвет и да произведе атомска бомба. Тоа е без дилема. Има сериозни дискусии во Израел помеѓу сериозни лица кои што се намочат. Кога Израел ќе користи нуклеарна бомба? Исто така има и дискусии во Русија. Знаеш дека неколку години само што се врати во Русија таму работев. Имам многу контакти таму и таму има сериозни дискусии во Русија кога ќе се користи нуклеарната бомба. Мислам дека влегуваме во период кога нуклеарното оружје ќе биде легитимизирано дури во конвенционалните војни. Путин само што најави дека и во конвенционална војна има нова доктрина на Русија, која што кажува дека и во конвенционална војна Русија ќе користи нуклеарна бомба. Ако една од страните која што е поддржана од нуклеарна сила, ако Украина е поддржана од нуклеарна сила со Соединените држави, тоа на Русија и дава дозвола да користи нуклеарна бомба. Израел јасно кажа, ако се соочи со екзистенцијална закана, со закана за своето постоење, ке користи исто така нуклеарни бомби? Дефинитивно, мнозинството од одлуките на Израел смета дека Израел е во екзистенцијална криза, дека тие веруваат дека постоењето на Израел е во ризик. Исто така Северна Кореја укажа дека ќе користи нуклеарни бомби во состојби кои што се релативно бенигни од аспект на воена сила. Кина неодамна експлодира интерконтинентална балистичка ракета пред два дена. Активираше една таква. И така натаму, и така натаму. Генерален тренд имаме на транзиција од конвенционално војување, во нуклеарно војување, легитимирање на нуклеарното оружје и воведување на нуклеарното оружје како вообичаено секојдневно војување. Но секако тука има на различни градации, тактички
nuklearni bombi, kao što se mali, kao što se su relativno ograničeni kapaciteti na radioaktiviteti i tako natamo, kuga će se otvorat porti, jedinstveno je to nešto što ne odvojivo od nuklearna vojna, je naši od um, naši od straf, fobijata od toa. No ako ova linija prečekorije me, otko će u prvi odpad će ubije me jedan, neko je polesno da ga ubije storio. Otko će iskoristiti me prvi pad nuklearna vojna, kje se otvorat porti, ke se otvori pandurina kutija i uđe neke pravodnične razlike. Darko, interesno je za Golica temata, da li može da se sluči to, ali to je veća treta svjetska vojna, s kraja da je i kraja na svjetot? Mislim da Rusija da koristi nuklearna bomba je propagandna alatka da gi plaši najprvo evropskite zemlje, koji što je za ne podržuvat ponatom Ukrajina, ti je koristat nuklearna zakana poveće od 50 pati od početok od agresijata. I na den od agresijata Putin kaže, ako neko se zameša, to već v ova vojna će imame situacije koga će mora da odgovorime sa nuklearno oružje. Znači, ne je lesno toliko da se korista nuklearni bombi, barem ne je lesno da se koristi bez da se zabeleži to. I ako Rusija na vistina reši da koristi nuklearni bombi, to će biti mnogo vidljivo, podotovkite će biti jasni i vidljivi, site aktivnosti okolo toga će biti vidljivi i zapadnete sojuznici će mora da dadat odgovor na beznuklearna bomba. Ja moram da ga podsjetam vašite gledače deka, reći si sekojaš koga imaše nuklearna zakana na masa, Rusija se povlekuvaše. Duri Brežnjev se povleče od koristenja na nuklearno oružje. Imaše i mnogo blisku situacija koga se koristeše bomba, no teorijata na ministru za nadvorišnje raboti definira deka nema politička elita v svetot koja što će napravi nešto što će bide nivno sobstveno uništuvanje. Kažuvajte go ova, smetam deka nuklearno to oružje je samo propagandno oružje, no treba da vidime kako Rusija bi go iskoristila to kako nuklearna zakona. Tije go korista to da kažat ajde, da, ako ne, nas odberete, nije, će koristime nuklearno oružje i će porazime Ukrajina. To se prv pad u istorijata, golema sila, nuklearna sila, da koristi nuklearni zakani protiv nenuklearna zemlja. I ova ni nudi dve dileme. Prvata dilema je, ako Zapadot ne podržava Ukrajina, će dovede do proliferacije na nuklearno oružje, zato što je mnogo očigledno deka Ukrajina je žrtva, zato što ne može da koristi nuklearno oružje da zaplašuva. Tako da ovo je jedno od realističnih rezultati, što znači deka i drugite zemlje, kao što je Romanija, Polska, Germanija i drugite, ќе треба да размислат да почнат и тие да набавуваат нуклеарно оружје за да можат да ги плашат другите да не ги нападнат со нуклеарно оружје. Така да тоа е повеќе од нуклеарните сојузи што ги имаме сега, затоа што сега може да проценимо дека нуклеарните сојузи кога Русија рече да ја нападне Украина, а не Естонија, но од друга страна нуклеарната динема постои како дилема, само ако го анализираме ова, треба да ги анализираме состојбите, што се очуваат носителите на одлуки, какви документи тие користат и дали тие имаат спремност за таков напад. Немојте да заборавите дека најголем дел од историјата имаше со ситуации кои што беа решени со одговорни и морални личности. Сигурен сум дека во Русија постојат луѓе, живеат луѓе кои што имаат многу силни морални чувства и дека знаат дека оно што ќе го одлучи Путин
ако може да спроведе ваква закана, тоа е многу важно. Тоа е топу тоа што го кажав. Реков дека ние легитимизираме говор за нуклеарно оружје. Пред 10-20 години не беше легитимно да се заканува со нуклеарно оружје. Нуклеарното оружје не беше дел на разговорот воопшто. Беше јасно дека има заедничка деструкција и уништување. Никој не му се закануваше на другиот со нуклеарно оружје. Имаше заедничко перцепција на уништување. Ако те се заканам тебе, ти ме закануваш мене, ќе бидеме и двајцата уништени. Значи, нуклеарното оружје тогаш беа вон темата за разговор. Но сега секој се заканува со нуклеарно оружје. Русија се заканува, Израел се заканува, Северна Кореја се заканува. Нуклеарното оружје стана легитимен дел од дискурсот. Тие се сега на маса. Тега е како можност. Тоа е прва точка. И тоа е опасната ситуација. Сетоа акција е пред, и предходи говор. Значи, металниот склоп е тој кој што го прави се. Втората поента, ако Русија утре ја бомбардира, Украина ја уништи со нуклеарно оружје. Зошто? НАТО нема ништо да направи. НАТО никогаш нема да се жртвува себе си за Украина. Бија извисил? НАТО блефира. НАТО блефира. Русија блефира. Тие блефира. Двајцата. Ама, има можност една од овие страни да престане да блефира. И ако Путин реши утре да престане да блефира... Му иде у прилога Трета светска војна. Тоа е веќе крајност. Не, не, нема да има Трета светска војна. Нема е тоа стратешки да го збунува. Стратешко нуклеарно оружје со тактичко нуклеарно оружје. Тактичко нуклеарно оружје се е лимитирани во влијањето, во реактивноста и така натаму. Така да, Русија дефинитивно може тактично нуклеарно оружје да искористи во Украина и ќе нема реакција од НАТО. Јас сум повеќе од убеден. Да, ако ми дозволиш за сем, значи, еден сет на прашања за Балканот, пошто се договориме така, половина ќе биде за светската политика. Трифонович, може ли така? Би сакал малце да ја прифатиш тој предлог. Сега би зборал малце со тебе за председателските избори и рефлексија на балканските случувања. Еве, видовме дека се случува втор пат атентат врз човекот кој претендира да биде новиот председател или старо новиот председател да стане, тоа е Доналд Трамп. Од друга ситуација видовме и украинскиот председател прво му честита, а потоа се пишмани. Се ја врти го врти курсот кон опонентот. Како ја дефинираш ова ситуација? Ама да имам повеќе прашања со тебе, може најкратко да ми одговориш, молим те. Ние живееме во ерата на дигитална комуникација, каде што обидите на Доналд Трамп, на атентатот на Доналд Трамп се беа користени неколку дена и сите ги заборавија. Видовме дека дури Вотерс не го дефинира себе си во аспект на обидот за атентат. Така да овие теми се минливи и се преклопуваат со други настани кој што може да сменат историјата, што можеше да смени историјата на САД. Но ние исто така видовме дека Доналд Трамп се однесува како поддржувач на... однесува како поддржувач на социјалните мрежи. Тие... тој почна да шири теории на завера, тој почна да се однесува како човек, вообичаен човек, тоа не е добро за некој кој што сака да биде председател на единствената постоечка суперсила. Од друга страна, председател Трамп направи изворена работа, ако говориме за Израел и за договорите од Абрахам, ко говориме за иранската закана. Доналд Трамп е вид парадокс на предходниот президентски кандидат Вилиам Викли, кој што го предизвека председателот Рузвелт своевремено, и видовме дека Викли за време на Втората светска војна кажа дека
SAD на никој не треба да му помага, дека Европа сама треба да биде оставена, дека тоа се европски прашања, дека Европа не треба да плаќа за Британија и за остатокот од сојузниците. И оно што го видовме е дека изолацијата на САД, што го сакаше да ја примени како политика, беше пресврт во Втората светска војна. Поддршката што САД ја даде на Британија и беше во правец на тоа да Трамп игра на популистичката карта пред да влезе во Белата куќа. И ако влезе во Белата куќа, сигурен сум дека тој ќе работи на подобрување на состојбата со енергетските ресурси на САД и ќе се обиде да работи на усугласување на состојбите со енергенците и дека помошта ќе биде економска можност за САД во Украина, затоа што американски работници работат и произведуваат оружје за Украина, тоа е изборна економска можност. Јас сум прилично сигурен дека за Трамп ќе биде поинаков, отколку што тој е опортунист, но од друга страна, ако ги погледнеме состојбите со Украина, тој ја внесе Северна Македонија во НАТО, тој и Црна Гора исто така го внесе во НАТО. Тоа е значено стратешко влијание за стабилност на Западниот Балкан и за време на председствувањето на Трамп. Светот беше прилично безбеден од тероризмот и од заканата. И да не забораваме, Трамп исто така кажа на Ангела Меркер дека не е добро да биде енергетски зависна од Русија, Германија. И во 2019-та Трамп го испорака првиот контингент на оружје во Украина. Значи, тенковите, ракетите и така натаму, нападот врз конвојот на тенкови на Русија во Украина, кај Киев, беше токму дело на реагирањето на Трамп. Така да, како што кажа спикерот на Белата куќа, не можеме ние да сметиме дека во Америка се грижи за прашањата во светот. Тоа е социјален дискурс кој што не можеме да го разбереме на Балканот, затоа што ако имате избори на Балканот, ви говорите на она што САД го прави, што германците го мислат и прават, но американците мислам што ние тука можеме да имаме како корист, дали ќе можеме да добиеме повеќе гласови од овие или од овие структури. И сигурно сум и убеден сум дека нема нема да има промена било каква во надворешната политика на САД без разлика кој да победи. На бугарско-грчките, македонски односи и Србија, и тука би после сем одам со тебе, кажи интересни работи господин Трифунович, дали би нешто додал, а контекст на... да, повели? Обрадович, ја ти се извинувам. Ти се извинувам. Господин Обрадович, но во контекст на анализата господин Обрадович даде доста интересни поенти. Ако сакате, можете да додадете вие нешто, а сакам во контекст само уште едно кратко прашање. Дали го гледате Трамп за фаворит или Камала за нов председател на Америка? Прво, целосно се согласувам со господин Обрадович. И тоа и го кажав јас исто. Не е важно кој е председател на САД. Политиката на САД продолжува без разлика кој е председател. Бајден, најголем дел од политиките на Трамп ги продолжи. Тоа работа, американските гласачи не се заинтересирани за надворешни работи. Американските гласачи не ги занима Газа, Украина, тие се грижат за економија, за миграција и така натаму. Камала Харис нема некаква биографија. Та е празен лист. Та е обвинител. Имаме усенка со Барак Обама, го водеа Бајден. Та, единствена кариера која што таа имала
беше обвинител. Да, не успеа како политичар, неколку пати се обиде, неколку работи, не успеа постојано да се пробутка како политичар. И нема биографија во тој дел, ако мислиме за Трамп нешто многу негативно, тој има многу повеќе тежина отколку што е Харис. И кога се работи за надворешни работи, тој многу добра работа заврши. Кога се работи за економијата, имаше разумна работа, пандемијата беше страшна. Така да, сметам дека на крајот ќе луѓето ќе одберат искуство пред убавина. Тоа ќе биде Трамп. Ќе продолжам уште еднашка. Многу ти се извинувам, Дарко, за презимето. Тоа е лапсус. Се надам дека ќе најдам разбирање од тебе и од гледачите. Сем, во контекст на сето тоа, го спомнав украинскиот амбасадор. Како игра на две карти, на две столици? Еве, сега видовме, ги посетил фабриките за производство на амуниција. Се збори дека тешки милиарди шичарил, собрал за време, да речем, во така наречена војна или одбрана на Украина од страна на Америка. Дали има криминал тука? Дали се мириса на криминал? Секоја земја има корупција, има класа на олигарци, криминалци, тоа ги впучува. Зборичи се за правда на Украина, тој е собирал тешки. Кајма кој си го собира? Секако, кога земјата добива милиарди долари, десетици милиарди долари, неколку милиарди ќе завршат во приватни джебови. Зеленски, неколку пати ја менуваше владата. Имаше случај за обвинување против службеници високи, но Украина е земја која што зависи од САД. И Украина не смее да игра на некои специфични индивидуални. Украина мора да игра добро, да бере во добро односи со Трамп, со Харис, со Бајден, добро однос со Джонсон. Украина не може да си дозволи да одбере страна. Зошто толку се бргу се сврта? Прво честите на конвенцијата, после пишманаѓија. Како што беа реакциите, политиката може да се смени. Украина има многу лоша ситуација. Јас ги сожалувам, затоа што тие се прашат дека Трамп ќе заврши војната. Ќе дојде ли до поделба на Украина? Ќе дојде ли до поделба на Украина? Веќе е поделена Украина. Дефинитивно со мирот. Русија не се враќа назад. Никогаш нема да се повлече. Никогаш нема да се повлече. Имам таа за Либан. Картата можеме да ја пуштиме, да видиме дека преку 31.000 луѓе преминале во Сирија во изминатите два дена. Како го коментирате се тоа? Со навистина е застрашувачка, еве ја даме мапата. You mean from Lebanon? Да. Од Либан? Lebanon has a huge population of Syrian refugees. Голема популација на сирийски беганци, кога ситуацијата се влоши по експлозијата во пристаништето, некои сирийски беганци почнаа да се враќаат. Сирија се стабилизира полека, освен некои мали делови, се стабилизира под руски протекторат и со помош на Хезболах. Така да Сирија е многу по-атрактивна од Либан, затоа што Либан оди во прави со целосно уништување. Секој сака да избега од Либан и овие движења помеѓу Сирија и Либан се отворени Хизбола од Сирија ги добива најголем дел од оружјето. Ја ви замолив екипата, можеме ли додиме со тој клипа, а сасем може да коментира, може и Дарко да се вклучи. Како е животот? Јас сум бил во Израел и имам видено млади дечки со снајпери, односно со каличникови, со пушки, со митрелези и скачат. Еве, ова е наистина, Дарко, мислам дека допира до тебе, дека младите искачат на дејт, има дејт со пушки. И се видам како овој живот во Израел да се живе. Може се и заедно можете да се надополните. Тука имаме околу 3 минути за ова прашање. Повелете. Се можете го коментирате. Израел е милитаризирана држава. Војната, војската на Израел е работот на општеството, 90% од владата на Израел се некогашни генерали. Тоа е влада на генерали, на воени лица, така да не можеш армијата да одвоиш од општеството. Армијата е општеството. Институциите се милитаризирани. Владата е влада на воени генерали. Тоа е Спарта. Израел е нова Спарта. Дарко, можете да коментирате. Со оглед дека имате регистрирано, го имате видено овој клип,
токму од Белград јас го земав клипот. Вели каде оди човештвото во Израел денеска. Знаете зашто се однесу, да? Ништо не е ново, секогаш е така. Се работи за екзистенцијална закана, не е само закана од напади од ракети, туку и закана од терористички напади во самите делови од градовите, вклучително и киднапирање, пукање, користење на оружје или ножеви во шопинг молови или на некои чекпоинти и така. И секогаш има инциденти каде што израелци се нападнати од терористи и од други радикални групи. Така да, ова е природен начин на живење. И ако од овој клип и на Западниот Балкан го споредиме, ние нема да разбереме вредноста на мирот. Ние не разбираме вредноста на мирот и стабилноста. Не разбираме како нашите животи се безбедни. Секако ќе се вратам од канцеларија, ако го одам дома, не мора да се вртам назад, кој ме гледа, кој ќе ме заканува, кој ќе ме убие. Но во Израел ситуацијата е целосно различна. И може да видите дека Израел може да биде многу успешен во перманентните безбедносни закани, така да ние на Западен Балкан мора да бидеме поскромни и да ги вреднуваме состојбите на мирот и стабилноста што ги уживаме во... Напомнам дека израелската влада е од армиски генерали составена. Најголемиот производ на Израел е војната. Војната, конфликтот, оружјето, наоружувањето, тие се срцето на израелската економија. Мнозинството на извозот на Израел се оружје. Израел е најголемиот, еден од најголемите извезувачи на оружје во светот. Израелските фирми користат вообичаен стартап и се креират од армијата. Најголем дел истражувањата и развојот се врши во армиските кругови. Се е милитаризирано. Армијата е секаде. Тоа е огромен воен камп. И секако тоа е реакција на екзистенцијалната активности. Тоа е маса. Че ми дозволиш сем, че одиме со Дарко за и околу Балканот, како се говориме, и че се префрлиме во финале за неколку прашање за вас и едно прашање заеднички. Ако сам Дарко, би сакал тука да добиме на добра анализа, бидејќи сте важите за еден прекрасен, голем силен аналитичар во Белград и во Балканот, и поздрав до господинот Предрак Сарапа, наистина, кој исто ме предложи, благодарам многу. Како го доживувате што Македонија го има најнепринципилниот начин и тој дабл стандард од така наречената Европска Унија, ако чечам така наречена, бидејќи за едната е мачеа, а за другата е мајка. Македонија е единствена земја на светска, во светската историја, уште 20 секунди, која жртвувала се, вклучувајќи во името. Тоа преспанскиот договор, а разбрав дека грците ашичариле многу. Преку 150 милиарди евра госпоѓа Меркел платила после подпишувањето на договорот и друго разбрав за енергетската за бенефишот ќе добија. Те молам, ако сакаш малце глобално и продолжи и за Бугарија, да имаме и за Албанија тој трилинг. Нема да те подпрашам. Повели. Та на Северна Македонија е многу лоша. Може да кажеме дека Македонија е жртва на историјата, на географијата, на национализмите и на политичкиот опортунизам. И ако го погледнеме с позицијата на Северна Македонија, знаеме дека од интервјуата и архивите дека Македонија е една од најголемите приоритети на администрацијата на САД. Во распадот на Југославија, администрацијата на САД ја поддржуваше мирот и стабилноста на Македонија тогаш. Од времето на Милошевиќ, Македонија еден вид беше црвена линија, каде што САД јасно на Милошевиќ му укажуваше дека не смее да ја пречекори црвената линија Македонија и дека ќе биде заглавен ако тоа го направи. Така да сега во позицијата на многу е јасно дека Европската Унија треба да одлучи дали Европската
Јасака се Македонија и цел Западен Балкан во блокот, заради проширувањето е геополитика, проширувањето не е стандард, проширувањето не е прашање на името, проширувањето не е нормализација на односите, туку е геополитички приоритет. И на Урсула фон дер Лајен кој што кажа, сега имам геополитичкиот Европска комисија, но ако видиме дека е политички лукративно да имаш влез на Македонија неколку месеци, имаме кршење на принципите врз Македонија, врз грбот, туку постојано се расправаме за јазикот, за историјата, но нема да се мешам во барањата на Бугарите. Многу е јасно дека ако почнеме да ја користиме историјата, никогаш нема да станеме Европска унија. Во другите земји во Европската унија, како Албанија например, никогаш немаше да биде во Европската унија, затоа што Унгарија, мисли, изгубија две третини од својата територија по Втората светска војна и тие сега територија се Словачка, Србија, Словенија, Украина. Но не се тоа веќе Унгарија. И што треба да каже Унгарија? Добро, ние нашата територија сакаме да ни се врати унгарскиот јазик и дури тога ќе бараме да влеземе во Европската унија. Така да, ако имаме јасен пример на успешни приказни помеѓу Унгарија, Романија, Хрватска, кои што се историските тензии, регионалните тензии беа ставени на страна, тоа ќе биде геополитички интерес. Грција кажа дека има јасен економски и стратешки интерес за предспанскиот договор. Тие има корист од тој договор затоа што тие добиваат многу добра позиција во Обединетите нации. Благодарите на Преспа, Грција доби безбедносен аранжман со Соединетите држави, доби признание за своите енергетски потреби во источниот Медитеран и Грците исто така добија од преспанскиот договор да станат клучен дел на стратегијата на ЕСАД за Европа. Така да мислам дека Македонија поради внатрешните проблеми, поради својата поделеност и големи интереси на различни актори, нема да го доби моментум. Тебе, бидејќи гледачите, ти благодарам што ја имејуваш Македонија, многу ти благодарам. А од друга ситуација, ние сме излажени, господин Обрадович. Излажени сме. Дали требаше да го сменим името? Ниту ги почнавме преговорите со Европската унија. Бугарите се радуваат што Албанија се раздвоила, Бугарија се раду и вели ја поздравуваме Албанија бидејќи ги почитува бугарските малцинства. Ниту пола човек нема бугарин во Албанија. Која е ова перверзија во раскош? Ве молам, директно би сакал дали македонскиот народ е излажан од страна на Зоран Заев кој не успеа да обезбеди членство, односно како бугарите што направиле? Измислија 2000 и која беше 999 со Любчо Георгиевски и Костов, само кратко ќе дадам мој коментар, и на крај за да влезе 2005. Може ли коментар во две минути да ми дадеш за се тоа? Молим те. Ти благодарам. Ако ме прашуваш за моите искуства, сметам дека Македонија е жртва на распадјањето на Југославија. Прво, од прва рака, втора страна, тоа е жртва на различните избор кои што беа направени од лидерството, од раководителството, но и од соседите. Но јас сум прилично убеден во разговорите со Брисел што ги имам дека во моментот кога Македонија ќе ги исполни критериумите за членство во ЕУ, дека проблемот со Бугарија ќе биде решен за неколку дена. Многу е јасно дека сега пристапот на Бугарија е пристап затоа што тие знаат дека на следните 5 или 10 години нема да има членство на ниједна
земја, но запамнете го ово што ви го кажам во моментот кога Македонија ќе ги исполни сите други барања за членство на ЕУ, многу брзо ќе се реши прашањето со Бугарија, затоа што Бугарија исто така нема интерес да блокира евроатлантската интеграција. Северна Македонија е НАТО сојузник. Сите проблеми беа решени, ќе бидат решени кога стана НАТО членка. Така да политиката... Да. Секогаш ја... Благодарам многу, Стануваш, што мати, се со нас и заедно. Широката слика. Еве, ја ќе замолам режијата. Имаме ние за некои снимки. Денеска и вчера во Македонија Сем е човекот кој јас навистина му дам поддршка, тоа е Виктор Орбан. Покажа дека е политичар и кој не е клиентелиста, не љуби кондури и не витка кичма. И тоа е предноста што и Вучич оди по тие стапки. Еве и Мицковски сака да направат еден, те замолвам само кратко, тука ќе те инволвирам за балканските ситуации. И второ, are you optimist for the future of humanity? Тоа на англиски ќе ти го постава. А прво да ми дадеш ова, и снимките покажуваат дека државата ја посети еден цврст маш. Живе во Унгарија до неодамна. Неколку години имам живеено во Унгарија. Унгарците се поделени на две интелектуалци и граѓани. Тие го сметаат Орбан за автократ, за авторитативен, дури диктатор. Тие веруваат дека Орбан го уништи слободниот говор, слободните медиуми, слободните судови. И оние што живеат во селата, тие го поддржуваат Орбан, руралните луѓе. Значи, Орбан представува масите кои беа исклучени од политичкиот процес. Орбан ги врати во политичкиот живот. А, дали е добро или лошо? Ајде, оди со второто прашање. Второто прашање што кажа за човештвото е ограничено. Дали верувам во иднина на општеството? Мало прашање. Еден начин да се гледа на историјата е дека е тоа удар помеѓу масите и елитите. Тоа не е мое, тоа е од Хозе Ортега и Гасет. Тоа има напишано една прекрасна книга во 30-те години, револти на масите. Значи, секогаш имаме судар помеѓу масите и елитите. Во некогаш елитите се во контрола, а масите се потиснати и служат на елитите. Во некогаш масите контролираат, тогаш ги уништуваат елитите. Живееме во ера на транзиција. Од елити кон маси. Живееме во период на антиинтелектуализам, антиекспертизам, омраза на авторитети, одбивање на знаење и наука. Тоа е ерата на масите. Историјата покажува дека кога масите ќе преземат, завршува многу лошо. Еден од примерите е нацистичка Германија. Господин Обрадович, дали би сакале вие малце го искоментирате кратко Орбан во Македонија и неговата стратегија за Балканот? Вклучувајќи и Србија, Македонија. Премиерот Орбан има многу посветена агенда за ангажман со Западен Балкан. Унгарската администрација многу јасно разбира да тешкотиите во ова регион и по историското договор за пријателство помеѓу Вучич и Орбан. Имаме нов облик на унгарската улога во Западен Балкан, затоа што тоа историски е помирување помеѓу србите и унгарците и тоа придонесе дека тоа носи добро за целиот регион и Орбан разбра дека стратешката вредност на Северна Македонија важна и дека Македонија е дел од Вардарската долина, која што е важна за трговијата и затоа е тој посветен со подобро придонесло. Треба да знаеме дека состојбите со Орбан, кога тој унгарското лидерство го води, значи го председава Европскиот Совет, мислам дека Унгарија може да биде многу доверлив адвокат и
Da, ja sam najkratko. Može, Ivana, nekoj samo kadri. Znam neka na minuta će odam, nema da mi zamerat načalstvo to. I blagodaram na Srbija što nam istina, gospodin Stojiljković, donese 4 lokomotivi od Srbija za pomoć za makedonske železnice. To je pomoć, to je sorabotka. A od druge strane, situacija, da, ne verujete na danajskite podaroci. Видов ме бугарите за ковидот ни дано 12 комбинезони. Од друга ситуација, Србите испратија преку 10-15 тилјади вакцини. Тоа е предноста. Како и да е, ви благодарам многу на двајцата, што бевте мои соговорници. Всем благодарам. Ти благодарам многу. И навистина, ми беше задоволство што беше Обрадович наш соговорник во емисијата. Те очекувам наскоро во студиото на телевизија Виста. Ви беше задоволство, почитувани, еве се обидов 60 минути, навистина е малку за ваков формат, за ваков габарит на аналитичари. Се надам дека го задржа вашето внимание. Бите живи, здрави, се гледаме во вторник во Гласот на народот. Пријатна вечер.